Добро, колега, значи, вие сте при крај сега со факултетот, гледам, сите испити ги имате бајаги така убаво положено. Ајде, одеме на првото прашање, колега, де? Извлечете прашање. Прочитајте го првото прашање. Крвоток кај домашните животни. Се извинувам, професоре, крвоток кај домашните животни или крвотек кај... Кај домашните животни. Така, така. Па, Кај тоа е техника. Еве, крвотокот е како што сега славиме 50 години од крвотокот на главниот град и као, на пример, тоа што го пишува на автобусите у град што идат. И крвотокот кај домашните животни, ако настане некоја повреда, крвотокот тогаш сменува дирекција и тоа се вика рана. И раната треба да ја заштитиме од прашина, која што се ствара во индустриите за цемент. Момент. Ало? Е, кажи брзо, испит имам. Не полагам јас, бе, тука имам студенти некои, кажи. Момент, направи си концерт, колега, тука нема да траскаш зелени. Ало, шо? Има месо. Ти најдем проверено, сигурно прва рака, се тоа што треба. Ти дам ја тебе две бучиња, ти па пушти тука три гајби гројзе и 1 кило ракија. Чварките од мене ќе бидат, него види вој што се јавува тамо за тој шлеперот што треба тука у институтот да мине. Еми шо тука јас сега да си ризикувам ли? Добро де, нешто ќе почастите сега да не... Зошто сме учеле школа, така ли е? Ајде, ајде. Поздрави си дома. Ништо, ништо. Ајде, ајде. Е, колега, кога ќе завршиш вака, после и тебе ќе ти барат за ургенци, за ова више глава не можеш да имаш. Кај застанаме? Остави ти тоа раната. Кравата и ти сте тука на ливадата, а пасеше кравата. Кравата се повредуе на ногата и крваре. Шо ќе правиш ти? Ќе ја фатам таму кај што тоа артеријата преку вената што иде, и кај што е главната, и ќе ја фатам и ќе ја стегнам и ќе ја држам. И ќе запре. И ќе запре. И до кога ќе ја држиш така? Веќе умрете и ти и кравата ќе умрете ако држиш така. До кога ќе ја држиш? И па ќе земам со јаже и ќе баш на местото таму и ќе го врзам, ќе направам Гордиев чвор и... Немаш јаже. И па ќе земам врвките од кондурите, ќе ги извадам, ќе врзам и ќе престанам. Немаш врвки, у опинци си. Де малку главата поналево. Ќе го извадам каишот од панталоните. Немаш каиш. Немаш каиш, ништо немаш. Земам кошулата, ќе ја сто... Абе, немаш кошула, ништо, ништо немаш. Ти и кравата на ливадата сте, само она крвара, ќе ти искрвара кравата, бе, шо ќе правиш? Е, па... Абе, ќе се растрчаш, ќе побараш. Е, студенти ти. Еве ти визит карта, јави ми се за слики да дојдеш да ти дам другата сесија. Ајде, бегај.